Почитувани, завършната сметка и извещајот за работа за 2015 година на Обштина Прилеп во целост потврдуваат дека градоначалникот Марјан Ристевски буквално ја преспал годината, како и целиот трет мандат. Најголем дел од проектите кои што ги вети градоначалникот не се реализирани. Со што се занимавал градоначалникот избран на криминални избори? Советниците на ВМРО ДПМНЕ немаа храброст да ги бранат празните ветувања на Марјан Ристевски и без ниту една дискусија, слепо и послушно, ги изгласаа овие два документи. Председателот на Совет, Никола Димески, свесен за катастрофалните податоци во завршната сметка и извештајот, панично се бореше да не се снима седницата и да не биде презентирана пред јавноста. Во 2015 година, локалната власт обезбедила 5,5 милиони евра како приходи во основниот обштински буџет, односно цели 25% помалку од предвидените средства. Ваквиот драматичен пад во приходите покажува дека Прилеп се наоѓа во комплетен економски колапс. Нема инвестиции, нема нови работни места, не се градат нови погони капацитети, нема ниту еден градежен кран. Стандардот на граѓаните и стопанствениците е драстично опаднат. Затоа градоначалникот нема од каде да ги собере приходите. Што се однесува до трошењето на обштинските пари и реализацијата на капиталните расходи, од кои што најмногу зависи живеачката на граѓаните, завршната сметка покажува потфрлање од цели 53%, со што на виделина излегува лагите за стотиците проекти. Граѓаните на Прилеп треба да знаат и дека над 830 000 евра завршили за субвенционирање и покривање на загубите на дел од јавните комунални предпријатија, создадени од недоматинското работење на директорите. 120 000 евра од парите на прилепчани завршуваат на сметка на домот на стари лица во Прилеп, кој што е дополнително отворена за да се спаси домот од банкрот и да се покрие недоматинското и потенцијално криминално менаджирање со истиот. Само во 2015 година потрошени се 150 000 евра од обштинските пари на бедиумски и продуцентски куќи на сметки на ресторани, пицерии и хотели. Затоа нема пари за основно училиште и градинка во Прилеп. За 11 години Марјан Ристевски и ВМРО ДПМНЕ потрошија вкупно 165 милиони евра народни пари на лажни ветувања и неостварени проекти, а дополнително не задолжија со милионски суми на кредити. Нема фабрики, нема гасификација, нема современа депонија, нема булевари, нема затворен градски базен, нема модерен трговски центар, ја нема модерната населба градина, улиците се комплетно руинирани, стадионот Гоце Делчев се распаѓа. Каде и на што завршија парите на граѓаните на Обштина Прилеп? Ќе дознаеме после заминувањето на ДПМНЕ и фамилијата од власт преку транспарентни ревизорски извештаи и расчистување на криминалот. Затоа се потребни фер и демократски избори со прочистен избирачки список и слободни медиуми. Благодарам.